Почитувани сограѓани, драги пријатели, добро вечер и добро дојдовте на митингот на ВМРО, ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. Пред нас се локални избори на кои ќе се избира градоначалник и совет на Општина Виница. Меѓутоа, овие избори не се обични локални избори. Овие избори треба да дадат одговор на едно многу важно прашање. По кој пат ќе тргне Република Македонија? Дали по патот кој го трасира оваа нелегитимна влада, а тоа значи загрозени земјоделци, обесправени пензионери, исплашена администрација, несигурни студенти, демотивирани инвеститори, невработени безнадеж, или по патот по кој чекоревме, а тоа значи економска револуција, градежен бум, сигурни субвенции за земјоделците, повисоки плати и пензии, нови странски инвестиции и нови работни места. Одговорот е многу јасен. Ова лудило, овој хаос, ова зло кое се надвисна над Македонија мора да го спречиме. 15. октомври ќе биде почетокот на крајот на оваа предавничка и ненародна влада. 15. октомври ќе значи почеток на враќањето на ВМРО ДПМН на власт и земање на судбината на државата во своји раце. Почитувани граѓани, имаме полн легитимитет да ја побараме вашата поддршка и на овие избори, бидејќи зад себе имаме дела кои говорат за нашата работа. ВМРО ДПМН, она што го ветува, тоа и го реализира. Доказ за тоа се и проектите кои што во нашата општина ги реализиравме, а за што градоначалникот Емил Дончев, како совесен и одговорен политичар, има изготвено отчет за сработеното во изминатите 4 години. Но ние не застануваме тука. Имаме пред нас уште многу работи кои заедно можеме да ги направиме. Во соработка со вас, граѓаните, користејќи ги вашите идеи и сугестии, изготвивме програма со конкретни проекти во кои секој од вас може да се пронајде. Ние презентираме програма со приоритети и точно утврдени рокови. Од вас бараме поддршка и доверба за да ја реализираме нашата програма. Почитувани граѓани, новите избори покрај градоначалник се избира и Советот на Општина Виница. Затоа, многу е важно да се подржи советничката листа на ВМРО ДПМН и коалицијата, за да градоначалникот полесно и без застој ги реализира проектите предвидени во програмата. Во името на сите кандидати за советници, можам да ветам макотрепна работа и безпоштедна посветеност, затоа што добиената доверба од граѓаните за ВМРО, ДПМН и коалицијата значи огромна обврска за реализација на ветеното. Почитувани граѓани, ве повикувам на 15. октомври масовно, сплотени, единствени, како никогаш досега, да излеземе на гласачките места и да си ја спасиме татковината. Да гласаме за кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН, господинот Мартин Павлов, и советничката листа на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, подреден број 13. Да сте живи и здрави, да живее ВМРО ДПМН, да живее Република Македонија. Поведуваме!